Оно колку што имаме време до завршетокот на саботата, ќе го покриеме со некако во исти правец со темата од минатата сабота и она што го зборувавме ова утро. Ќе отвориме во Матеј 13 глава 33 стих да прочитаме за почеток. Матеј 13:33. Ова глава е исполнета со параболи, поврзани највеќе со тоа што представува Царството Небесно. Во 33 стих, вели друга парабола им кажа, значи Исус, вели Царството Небесно е слично на квас, на квасец, што го зема жена и го сокри во три мери брашно, доека скисне сето, или доека не стаса, што викаме ние. И нормално знаеме, е слика на подготвување на леп, домашен леп. Тоа веројатно не му е ништо непознато на брат Зоран овде или на некој друг од нас. Иако парболата се спомнува жена, меѓутоа ништо не е страшно ни маж да учества, да, фурназија. Нормално, вели брашно, меѓутоа се подразбира изработено, нели, со вода и така натаму. И квасецот, која улога има квасецот, и знаеме дека меѓу евреите квасецот бил по некоја се употребил како символ за греот. На народот му било кажано да отстрани од своите домови секако квасец за време на што? На Пасха, како символ, нели, за греот, и како и да го отстрани секој греф од своето срце. Како што вели во Лука 12:1, пазете се од фарисејскиот квасец, што е лицемерство. Исто во негативна конотација овде искористен квасецот. Апостол Павле исто спомнал во прво послание до Коринтијаните 5:8, квасецот на злобата и пакоста. Но во конкретниот случај, во оваа парабола, содржана во еден стих, квасецот се појавува како символ за небесното царство. И интересно е како тоа делува квасецот и во контекст на оно што го зборувавме и за Савле, како се обратил, па и за разбойникот на крстот, за кој што денеска зборувавме, некојаш нам ни се чини дека одеднаш се случуваат некои работи кај човекот, тие промени, меѓутоа не е така, е како квасецот. Он делува, почнува да делува помалку. И знаете колку време, нели, му треба, нели, да се размеси лебот, па да се остави, да стаса и така натаму. И ако го правите, како, не знам, го слушнам Зоран вчера со машинка, значи таму околу 3 часа, не знам, сега зависи кој тип на леп. Целата, со се печење, да, 3 и пол. Значи треба 2,5 часа трае тој процес, нели, на месење, на да стаса и така натаму, за да поделува квасецот. И нам некојаш ни се чини дека некој човек туку така се обратил. Така оставаат впечаток, нали, овие примери со Савле, меѓутоа видовме, дури и со, поготово кај разбойникот на крстот, меѓутоа видовме дека сепак имало процес на осведочување и на едниот и на другиот. Оно што е битно, тоа е исто да се напомене дека човекот не може да се преобрази со силата на неговата воља. Значи, не станува збор за засилување на волјата на човекот. Тука е нешто друго прашање. Во човекот нема никаква сила со која би можело да се изведе таа промена. И затоа и земен примерот на квасецот, во една прилика при средбрата Исусова со Никодим, Исус споредува делувањето на Духот Свети со што? Со ветер. Не знаеш на кај дува, на кај дува. И се одеднаш се случува некоја промена. Така изгледа дека е одеднаш. Квасецот нешто што е наполно надвор од тестото, од брашното, мора да се стави во брашното пред да се изврши саканата промена. Значи нешто од надвор треба да делува. Затоа велиме дека не може човекот со својата воља да се промени.
и да речете у овој има слаба воља, а овој има силна воља, па затоа постигнал тоа, тоа и тоа, е оставил цигари, да речеме, пушење. Однадвор треба да делува сила. Затоа грешникот мора да ја прими силата на Божјата милост, која може да го способи да влезе во царството на славата. Тоа го направил и разбойникот на крстот. Дозвел да таа милост делува на неговото срце. Тој се убедил патем преку сите оние ситуации што ги имал да слушне од Христа. Па и тој ден конкретно сето она што го видел исто така делувало на него за да му се наредат коцкичките што велам јас и да свати со разумот дека тоа е тоа. Но и делувањето на милоста Божја на неговото срце да се скрши и да признае дека тој е грешен, а дека Исус, оној кој што е покрај него, не направил никакво зло. Тоа е делувањето на Божиот дух, Божјата милост. И затоа Исус и со право му рекол, денес ти велам, ти кажувам со сигурност, ти ќе бидеш со мене во рајот, во Божјото царство. Пред кој нели он му вели, како што рековме, сети се на мене кога ќе стигнеш во своето, кога ќе дојдеш во своето царство. Тоа е, Божјата милост преку Духот Свети не оспособува за да влеземе во тоа царство на славата. Сестра Елен Вајт вели, сета култура и сето образование што може да ги даде светот, ќе доживеат неуспех при обидот пониженото дете на гревот да го претворат во небесно дете. Не знам какво образование, не знам каква култура не може да ја направи таа промена. И затоа и Павле, имаме како пример Павле, знаеме дека бил доста учен, бил интелигентен, напреден, надежен меѓу фарисеите, да, талентиран, обдарен со многу таленти од Господа. Видите како имал проблем, се борел со својата совест токму од тие причини. Славолюбието него, почита кон учителите, сето оно што тој го учил, значи, сето тоа било проблем за него. Морал сето тоа да го остави, морал со сето тоа да раскрсти, да рече во една прилика во Филипијаните 3 глава, дека сето тоа е трици, ѓубре, во споредба со познавањето на Исуса Христа. Никакво образование не може да го промени човекот и да го подготви за небесното царство. Дури ако отидете на адвентистички факултет, тоа не ви гарантира ништо. Значи, вие само може знаење да стекнете таму. Но, да тој квасец воопшто не делувал во вас. Силата што обновува мора да дојде од Бога, значи од надвор од нас, независно од нас. Промена може да се изврши само со силата на Светиот Дух. И денеска го спомнав тој момент, потоа ми текна и каде се наоѓаше стихот. Ако не го заборвам се во меѓувреме, пак... Само момент. Може подосно ќе ми текне. Тоа дека Светиот Дух го примаат само оние кои што му се покоруваат. Сите што сакаат да бидат спасени, угледните и презрените, богатите и сиромасите без оглед, мора да се подложат на действувањето на таа сила. Како квасец што се става од надвор, а действува внатре, која ќе се помеша со брашното, така и Божјата милост, обновувајќи го срцето, го преобразува животот. Надворешната промена не е доволна за хармонија со Бога. Има многу такви кои се обидуваат да се реформираат поправајќи ја ова или она лоша навика, надевајќи се дека така ќе станат христијани, но тие почнуваат на погрешно место. Првата наша промена мора да се изврши во срцето. Откако ќе бидеме допрени од Божјата милост и Духот Свети и со докази, и значи, Духот Свети ќе не осведочи
кој сме и што сме, ќе се видиме во вистинската светлина. Тогаш ќе може да се изврши, да почне да се врши таа промена на срцето. Исповедањето на верата и всадувањето на вистината во срцето се две наполно различни нешта, тоа што го зборуваме веќе од минатата сабота. Исповедањето на верата и всадувањето на вистината во срцето се две наполно различни нешта. Не е доволно само да се познава вистината, значи интелектуално, да се сложувате со вистината, дека тоа е така, зашто ние можеме да ја познаваме вистината, а притоа да не сме ги измениле мислите и чувствата. Срцето мора да се преобрати и да се посвети. Тоа е клучниот момент. Човекот кој се обидува да ги држи Божите заповеди, затоа што чувствува дека тоа му е должност, затоа што тоа се бара од него, никогаш нема да ја запознае радоста што ја произлегува од послушност. Тој не е ни послушен всушност. Мора тоа да произлезе од љубовта. Големата вистина за преобратување на срцето со силата на Светиот Дух е представена со зборовите што му ги упатил Христос на Никодима. Што му вели Христос на Никодим во Јован 3 глава? Вистина, вистина ти велам. Ако некој не се роди од озгора, тој не може да го види Божито царство. Повторно, според ова гледаме, значи дека тој разбойник на крстот, во тој момент на крстот, доека висел, се родил од озгора. Наново се родил. Се преобратил. Признал, се покаял вистински. Дозволил да Светиот Дух делува на него. Роденото од тело, тело е роденото од дух, дух е. Не чуди се што ти реков, треба да се родите од озгора. Ветрот дува каде што сака. Го слушаш неговиот шум, а не знаеш од каде доаѓа и каде оди. Така е со секој што е роден од духот. Затоа, при тоа што ние не можеме да го гледаме тој процес, тој е процес однадвор, но внатре кој што делува. Кај човекот не треба да се разочаруваме, кога може би не успеваме со некоја душа, поготова ако тоа некоја душа која што повеќе ни значи, некоја ближна особа. Туку треба да продолжиме, да се молиме и да користиме секоја ситуација, да можеме да допреме до незиното срце, затоа што не знаеме што се случува во неа внатре и каков процес се одвива. И тој квасец кој што може да дело и оденаш, бум! Си мислите, оденаш се случило се тоа. Не, тоа е процес. Видовме, еве, затоа и ги зедов овие примери како чудни обратувања кај Павле и кај разбойникот, но сепак гледаме дека имало процес. Колку и да траел тој процес, не е битно. Кај некого може да трае пократко, кај некого подолго. Квасецот е скриен во брашното, действува невидливо, доека не скисне сето тесто. Така и квасецот на вистината действува таинствено, тивко, истрено и ја преобразува душата. Ние тоа и да не го приметуваме, може. Вродените склонности се смекнати и скротени, се всадуваат нови мисли, нови чувства, нови побуди. Се поставува и ново мерило на карактерот, а тоа е Христовиот живот. И Павле, нели, самиот вели, ао и аз фарисеј над фарисеите, во осмиот ден образен, така натаму, што се несува до законот безпрекорен. Ама, со што се споредувало прашањето, што гледал, која му била сликата, образецот, потоа кога се среќава со Христа, сосема друг му е образецот. И кога се споредува со Христа, со Христовиот живот, е тоа гледа колко е беден, колко е никаков. И дори ки се нарече најголем меѓу грешниците. Умот се менува, способностите действуваат во нова насока. Човекот не стекнува, вика, нови способности, туку сголемени се способности што ги има. И така и со Савле. Савле, гонител на црквата, сета таа негова ревност, сега Господ ја свртува за 180 степени, уште со поголема сила трга да го проповеда Евангелието и да го слави Господа. Исуса Христа, оно истиот кога го гонел.
Промена на умот се случува. Сме добиле карактерни црти што не оспособуваат да извршуваме служба за Бога. Ете, тоа е и во склоп на пауката. И дарови духовни. Господ не обдарува со духовни дарови за да му служиме. Често вели се слуша прашањето. Инако читаме од Христови параболи. Често се слуша прашањето, зошто тогаш има многу такви кои тврдат дека веруваат во Божјата реч, а не им се реформирани зборовите, духот и карактерот? Зошто толкаво мнозинство кои не можат да поднесат противење што се опира на нивните намери и планови, кои покажуваат непосветен темперамент, чии што зборови се остри, кои се дрски и избувливи? Во нивниот живот действува истата онаа себична љубов, истото себично попуштање пред своите слабости, истиот темперамент, истите непромислени зборови што се гледаат во животот на световните луѓе. Значи, како да не нараснало тестото, не стасало, значи, нема делување на квасецот. Не знам дали некој брат Зоран не ти успеало, па не се кренал лебот, не стасал како што треба и после, онака... Не знам, може квасцот бил нешто старо во она. Јас имав проблем на почеток додека да научиме, мислам со Снеже дома да научиме со машинката како. Па квасецот не чинел, па не знам ова, па не додека да тргне работата после. Ама лебот онака како набиен, како не можеш да го јадеш, мислам не е тоа, тоа. Може да ја имаме вистината, може да, да цитираме стихови и така натаму, но нема никакви видливи промени во животот. Се забележува истата навредлива суета, истото попуштање пред вродените склоности, истата изопаченост на карактерот. Вистината како да им е наполно непозната. Тие ја познаваат, ама сепак изгледа според... Затоа што духот делува, така и квасецот, од надвор на внатре, и тоа од внатре промената се случува на надвор. Затоа не можам да разберам кога некој ќе каже, а па не е битно сега ја како се облекувам сега, или не знам што, битно е у срцето што имам. Па како кога тоа од внатре на надвор се покажува? Тоа е делувањето. Причината за тоа, која е причината сега? Одговора на прашањето се стрелен вајд. Зошто има такви кои што тврдат дека веруват во Божјата реч, а не се реформирани? Причината е затоа што не се обратени. На едно друго место вели дека та појавата на вистинско обратување е многу ретка во незино време. Ние некоја се прашуваме, ама имате, ако споите така некои цитати, ќе дојдете за заклучок дека времето во кое што живееме е стварно тешко, во смисла на тоа што е тежок материализам, секуларизам во цел свет, не само кај нас, може би има исклучици само некаде. И луѓето не ги интересира Божјето Слово, не ги интересира духовната реч. Но... Има една друга причина што Елен Вајт ја спомнува. Ако појавата на вистинско обратување е ретка, па тоа е што очекуваме да дојдат луѓе во црква кога ние не сме обратени како што треба. Таа самата кажува. Значи, Бог ќе ги задржи, ќе ги задржува да не дојдат во ова време, ќе дојдат кога ќе треба, затоа што може да дојдат и да се разочараат од оние кои што вика биле обратени па сега. Отпаднали ли оние кои што се, така речи, полуобратени, ако такво нешто постои? Тие не го скриле во срцето квасецот на вистината. Тој нема можност да изврши својата функција. Нивните наследени и усвоени, или примени, добиени склонности кон злото не се почините на неговата природбенска сила. Во нивниот живот не се покажува Христовата милост, и тие не веруваат во неговата сила да го преобрази нивниот карактер. И затоа и од неодамна постави прашање, и јас сум ви кажал, тоа што го зборувам пред се за мене, се однесува да не мислите дека јас сум свет.
Ако се погледнеме пред 20 години и сега, дали сме мрднале од место? Затоа што не може, ако не читаме, ако не се дружиме со Господа, не може тоа да не делува. Самата Божја реч влијае на срцето преку силата на Духот Свети. Запознавајќи ја вистината, примајќи ја во себе, таа не може да не делува. Светиот Дух доаѓа да не увери дека сме грешни. Тоа денеска го спомна сестра Олгица. И тоа е така. Знаете, денеска се повеќе популарно да не се зборува за гревот. И црквите, кај што не се зборува за грев, се најполни. Како тие мега цркви во Америка што постојат. И сега, ако Светиот Дух е тој кој што доаѓа е прво ве осведочува за грев, а воопшто не се ни слуша такво нешто од подиумите, во црквите тоеш нема ни Свети Дух таму. Прво, и најважно е гревот, треба да се видите во која состојба сте, прво. Немаше ни Павле да свати, ако не му се обратише така Исус, знаеме како го направи тоа, како знае Исус тоа да го направи, да те допре до срце, немаше да свати дека тој се што правил погрешно всушност. Немаше да свати ни разбойникот на крстот и да каже дека јас заслужив, но овој до мене тој воопшто ништо не заслужува од тоа, затоа што не направил никакво зло. Ако не, делува Духот Свети и не те осведочи за грев, за правда и за суд. И верата, вели, што се јавува во срцето, действува со силата на љубовта кон Христа, помагајќи ни со телото, со духот и душата да стануваме слични со Него. И тогаш Бог може да ни употреби да ја исполни својата воља. Силата што ни е дадена действува однатре, гонејќи не на другите да им ја објавиме вистината што ни е откриена. И тоа го видовме пред се во случајот со Савле, затоа што овој вториот разбойникот на крстот немаше ни прилика да го покаже тоа во својот живот. Но Павле, да, Павле стана еден од најголемите мисионери и христијани од прогонител на црквата, со вистинско обраќање и целосно посветување, не се штедеше практично после тоа, за да заради Божјата кауза, да кажам, неговото дело. Тоа му беше најважно. Вистината на Божјата реч ја задоволуваат најголемата потреба на човекот, неговата душа со вера да му се обрати на Бога. Незините возвишени начала не смеат да се сметаат толку чисти и свети, за да не можат да се применат во секојдневниот живот. Тоа се вистини што допираат до небото и ја опфаќаат вечноста, но сепак нивото животно влијание неразделно е поврзано со човечкото искуство. Тие мора да проникнат се, од најголемото до најнезначителното во животот. Чита корените промена. Сеја понатаму вели, ајде уште ова, кога човекот го прима во срцето квасецот на вистината, ќе му ги измени желбите, ќе му ги прочисти мислите, ќе му го стивне расположението, тој ќе му ги оживее способностите на умот и енергиите на душата. Ќе ја зголеми неговата способност да чувствува и да сака. И таквиот човек за светот е тотално неразбирлив. Затоа што светот го движат поинакви мотиви и сили и енергии. Себишниот сребролюбец живее само затоа себе си да се обезбеди богатство и чест и да ги уживе задоволствата на овој свет. Вечниот свет никако не се вклопува во неговите планови. Меѓутоа за Христовиот следбеник тоа не е на прво место. Заради Христа тој и ке работи и ке се откажува од себе за да помогне да се спасат душите кои се без Христа и без надеж во светот. Него светот не може да го свати, зашто пред неговите очи постојано се вечните стварности, за кои стварности овој другиот мисли дека се лудости, мислам, тоа е нешто што не постои, не можеш, не го гледаш и не постои. Како да се издржи во овој свет во кој што живееме? Само со Господа. Да, ќе бидеме понеразбирливи и се понеразбирливи, меѓутоа знаете кај луѓето, еве сега ако зборувате за ова конкретна ситуација која што не мачи неколку месеци, сите се чудат со оние со кои што јас знам, мислам да разговарам,
Без разлика, знаете, кружат секакви муабети и сега станува збор за ете тие, таа елита, луѓе кои што не знаат колку пари имаат, па сега уште и сакат додатно да се збогатат на маката на другите. И се чудат едноставно луѓето, зошто прават тоа? Како е можно при толку пари, при толку богатство да посегнуваат по уште? Тоа е сребролюбието. Тоа се тие работи кои што уништуваат човечноста и уништуваат кај човекот. И воопшто желбата за духовно. Но ние се треба да биме сосема спротивни од тој свет. И на крајот, многу ретки ќе бидат тие и ќе останат малкуми на оние кои што само со силата на Духот Свети ќе можат да се справат со сите тие пориви на таа грешна човечка природа и за да застанат на страната на вистината и да се спротивстават на секој вид на зло, кој што пред се доаѓа од дјаволот преку тие луѓе. Процесот на обратување не е туку така, но може и да никогаш да не се случи ако не се ставиме на располагање на делувањето на Духот Свети. Ако тоа не се случи, ако не се родиме наново, тоа што нема Божје царство. Тоа Библијата е многу јасна. Може има такви случаи, многу има такви случаи како разбойникот на крстот пред на смрт на постела, така кажавме да се обрати. Меѓутоа кажавме, има разлика за оној кој што е осведочен, а одолговлекува и оној кој што се уште не е осведочен и му фали само нешто за да му се поклопи се и да ја прифати вистината. Ние не треба да чекаме, ако не се уште имаме нешто неизмирено со Господа, затоа што не знаеме кога ќе заврши нашата историја, како што нели денеска читавме за разбойникот. Нека Господ ни помогне во тоа да не чекаме, не знаеме какво време, мислам знаеме ние какво време иде, ама не знаеме до кога и како и што. Затоа нека Господ на нас, на сите нас ни помогне, нека ни е на помош. Амин. Боже и Господе наш, ти благодариме за сите твои благослови и за дождот и за мирот, за сигурноста што имаме, за поуките што ги примаме и во ова време во кое што живееме, да бидеме повеќе близко до тебе, повеќе сплотени еден до друг, да, ако може би, бевме несериозни до вчера, да од сега станеме многу посериозни пред се во врска со нашата подготовка за Христовото доаѓање, затоа што, да, може би бевме неочекувано изненадени од целата оваа состојба, но знаеме каде води овој свет, во кој правец се одвиваат работите и ова е само почеток. Помогни ни Господи да сето тоа делува за наше добро, за наше спасение, за спасение нашите ближни, за мнозина во овој свет, кои што се уште талкаат во темнината и се борат со гревот и се ритаат со бодило и со својата совест. Те молиме Господи да обилно не благословиш и како црква и поединечни во оваа нова седмица во која што навлеговме и да не држиш покрај себе, секојаш давајќи ни сила да се спротиставиме на секое искушение и предизвик што доаѓа од непријателот. Со Тебе сме победници и секојаш ќе бидеме и тоа е наша желба и молитва. А Господи, за сите победи, за сето Твое водство, грижа што имаш кон нас, ние сме Ти неизмерно благодарни од се срце во Христово име. Амин.